Обштината не смее да му мрдне на Советот. Одлуките што советниците ги донеле во последните три месеци службите на Обштина Штип ги реализирале, речи си во целост. Од вкупно 30 одлуки кои што се донесени на три седници на Советот, 21 се комплетно реализирани, 7 одлуки се донесени и се постапува по нив, значи можеме да сметаме дека веќе и тие се реализирани, бидејќи обврската на Обштината е да ги спроведува тие одлуки но континуирано, во континуитет. Од донесените 30 одлуки не се реализирани само две. Тие две одлуки се однесуваат на продажбата на фудбалскиот клуб Брегалница и втората одлука е на еколошкиот проект за засадување на ендемски вид евла во околината на Штип, односно покрај коритото на река Брегалница, кој што проект беше изготвен од страна на Општина Штип, документацијата беше подготвена, меѓутоа Советот не го усвои како приоритетен проект и од тие причини не може да се реализира. Освен што го контролира градоначалникот и Општината што и колку работат, членовите на Комисијата за статут и прописи, денес ја усвоија и програмата по која Општината, Советот и јавните предпријатија треба да работат наредната година. Сите одделенија и предпријатија имаат рок да ги изготват и предложат проектите кои имаат намера да ги реализираат до година и да ги дадат на Советот на усвојување. За истите да почнат да се спроведуваат во пракса, односно да се одобрат средства за нив, необходен е амин од советниците.